Почитувани, денеска во име на секторот на култура, спорт, социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита при Општина Куманово, сакаме да ви известиме за моменталната состојба на поднесените барања за субвенционирање на комуналните трошкови за тековната 2022 година. Согласно членот 3 од одлуката на спроведување на мерки на субвенционирање на трошки за комуналните услуги за 2022 година и членот од одлуката за обезбедување на помош на добување на материјално стамбено необезбедените лица, корисници на ГМП преку субвенционирање на трошоците на комуналните услуги за 2022 година, објавено во Службен гласник на Општина Куманово со број 1821, право на субвенционирање на трошоците на комуналните услуги може да ги остварат следните лица кои имаат статус на самохрани родители, стечени работници, згрижувачки семејства, лица кои до 18 години имаат статут на деца без родители, на доместок поради попреченост, лица на корисници на право на социјална помош на стари лица, лица на корисници на гарантирана минимална помош. Роковите за поднесување до Општина Куманово уредно до сега е до 28-ми, тековните 2 дена. До сега имаме поднесено 138 барања од сите корисници на субвенционирање на комуналните трошкови на 2021-2022 година. Доколку сакате, ние и детално ќе ви ги разложиме со бројки. Тоа се самохрани родители 38, стечени работници 54, со длабока тешка интелектуална попреченост, лица со најтешка телесна попреченост и потполно слепи лица и потполно глуви лица 19, право на социјална сигурност на лица со на стари лица е 18, лица на корисници на ГМП материјална стамбени необезбедени се 7 лица, лица без родители и родителска грижа се 5 лица. До сега во тековната година, како што нагласивме, се 138, но не вклучувајќи ЕПП, бидејќи еднократната парична помош е со рок на поднесување на барања од 1 до 5 март, април и мај, а истата е во јуни со првиот рок, а вториот рок е од за ЕПП е од 1 до 5 тековен месец во септември, октомври, новембр, а исплатата на поднесените барања е во декември. За тековната 2021 што заврши, имавме вкупно 366 субвенционирани лица. Општината Куманово продолжува да се грижи за сите категории на граѓани, покривајќи ги и обезбедувајќи им потребни услови за секојдневно успешно функционирање во рамките на своите можности на општината. Овогодишниот буџет на Општина Куманово субвенционирање на социјално најзагрозените семејства изнесува околу 13 милиони денари. Сите граѓани кои имаат право на пристоен живот и обезбедување како општина и сите можности да донесеме по-квалитетно секојдневие на истите граѓани. Најранливите категории на граѓаните барат посебна грижа и внимание, како и помош која ќе продолжиме да ја даваме и да ја добиваат од Општина Куманово, почитувајќи ги нивните примарни потреби. Доколку имате некои прашања, ние ви стоиме на располагање. Кажавте дека до сега 138 семејства подале барања, минатата година имало 360 и нешто, дали за овие 2 дена ја очекувате таа бројка? Така. 366 во тековната 21 се со вклучени со ЕПП. Така да таа бројка сигурно оваа година ќе биде поголема и за жал во Општина Куманово последните 2 до 3 дена имаме многу поднесување на барања. Така да оваа бројка сигурно ќе биде поголема. Ви благодариме.